Па не оди работата, криза голема. Е, работиме ние на автопатот и пари не дават. На кој автопат? Па овде на за со Охрид. Кичево? Да. Зошто не ви дават пари? Па не дават плати. Работиш по 3-4 месеци, плата не ти дават воопшто. А за кого, за која фирма работите? За ова бетон. Колку време го градите патот? Па година и нешто веќе. Колку месеци не сте зеле плата? 3 месеци немаме плата за мене. А зошто уште работите? Па не, ќе прекинеме, више не одите. Тешка работа да не одите.